Da kažem, to je manifestacija, iako pred tri godini počna prerasna vojedna međunarodna manifestacija. Zašto ja vikam međunarodna? Zato što ima gotvači, gosti i od našite braća Srbi, a ime i od Bugarija dojdeni. Međutoha, ja sakam nivdi i pozdravime se od Ensine Napolus, dobre ni došle. Redno беше нашиот крај. Делчевско-Малешевскија се представи со една прекрасна манифестација. Манифестација која што заслужува тој дел на Македонија. Да секој што дојде да се чувствува топло, мило, добро дошол, пречекан, удостоен, сигурен и да почувствува дека се наоѓа еден од најубавите места во Македонија. Сакам од ваше име да поздравам домаќините, организационниот одбор, ајде еден силен аплоз да ја поздравиме. Тоа се луѓе кои што знаат да организира, знаат да створат еден тап, топол прием кој што на редко места тоа може да се види. Меѓутоа не можам да заборавам и нашите прекрасни музичари кои што ние ланска година беше караван од патот на светлината и би се промовде присутен, прекрасно поминавме, а и сега дојдоа нашите прекрасни дами и господи, господа да учесуваат нова манифестација. Гледам деки и сабајле кога тргна расположени, насмејани со позитивна енергија. Тие луѓе дојдоа затоа што знаат дека преубаво е организацијата и преубаво ќе поминат. Сакам и уште нешто да ви кажам. Негувајте го македонското, чувајте го македонското, радувајте му се на македонското, затоа што секој пат дружбата и црквата е коренот на единството македонско. Прво што почна караванот, отиде во црквата и се поклонивме. Тоа се луѓе кои веруваат во Бога, кои идат по патот на Бога, кои градат цркви и поклонуваат пари. Меѓутоа не можам да заборавам и прекрасните дами и господа со своите тезги кои што украсија го оваа манифестација. Најсилен аплоз за готвачите кои што седат горе до котлите да ги поздравиме. Лично од мое име, од мирето на Бисер Промо, од името на караванот, ви посакувам пријатен учек, добро расположение, добра забава, станете сите да заиграме затоа што песната и орото го продолжуваат животот. Убав ден, добро расположение, а вие музиканти, нема поубави од вас бе. Вие сте ни виртуози бе. Нема што не знаете да засвирите и да изиграте. Расположете тој убав народ, кој што се собра од сите страни в Македонија. Let's go.
далеко, веде нас и на светло. За мене си все, що имам,